Почитувани граѓани, грижата за сите е темелот на нашите мерки и политики, со кои создаваме еднакви можности и подобри услови за секој човек. Со новиот, девети пакет антикризни мерки, обезбедуваме финансиска поддршка за средношколци и ученици од семејства со месечни примања до 50.000 денари. Помагаме повеќе за надминување на потешкотиите во услови на зголемени трошоци за живот, но и во услови на продолжени ефекти од енергетската криза. Во наредните шест месеци, по 1800 денари месечно добиваат 35.000 ученици од средни училишта. Тоа се вкупно 10.800 денари до завршување на училишната година, финансиска поддршка по ученик. Со мерката се опфатени и учениците од основното образование. Во наредните шест месеци, по 1200 денари месечно добиваат 70.000 ученици од основни училишта. Тоа се вкупно 7200 денари до завршување на учебната година по ученик. Вкупниот опфат само со оваа мерка се 105.000 ученици. Дополнително, за 15.000 студенти кои студираат на државните универзитети надвор од местото на живеење, добиваат ваучер за превоз од 600 до 1200 денари месечно. Работиме за зголемување на ученичкиот и студентскиот стандард за основците, средношколците, студентите од ранливи семејства, се грижиме за нив и за нивната социјална сигурност. Со СДСМ секој добива повеќе.